Ротари клуб Штип заедно со Лајонс клуб Штип денеска организираше марш, кој што беше со иницијатива подигање на свеста за машкото и женското здравје. Како резултат на тоа организиравме бесплатни прегледи за машката популација, околу 60 прегледи со ехо и лабораторија со туморски маркер и преглед кај уролог. Организиравме 30 прегледи за ехо на дојка. Сакам да кажам голема благодарност до студентите на медицина кои што ни помогнаа во целата оваа активност и сето ова е позитивен фидбек, младите и оние во ризична возраст да се осмелат, жените само да се прегледуваат. Ова не е прва акција. Ротари клуб Штип редовно веќе осма година поред организира вакви настани, кои беа некои со предавања, некои со нудење на бесплатни тестови. Истите тие вродуваат со плод со тоа што имаме доста новооткриени пациенти кои што се веќе во ризична група. Денеска овде на повик на Ротари клуб Штип се приклучивме на оваа акција по повод Машко здравје и Розов октомври заедно, при што закажувавме бесплатни термини, ехо на дојка и ехо на простата. Сето ова е од доста големо значење за подигање на самата свест за контрола на нашето здравје, но се надевам дека вакви почести акции ќе го подигнат тоа на едно повисоко ниво и дека секој од нас ќе води грижа за своето здравје.